Ви благодарам за присуството. Еве, денеска сме во Лозово, на терен средби со граѓани, нашите советници и кандидатот за градоначалник. Имено жителите на општина Лозово многу добро знаат што во претходниот мандат од 2017 до 21 година направи градоначалникот за оваа општина. Нова општинска зграда, градинка, реновирано училиште, парк. Тогаш во тој период Лозово имаше визија, имаше напредок и тоа граѓаните го чувствуваат. И затоа е Ацо повторно кандидат за градоначалник. Имено во меѓувреме со актуелниот градоначалник буквално ништо не се случува. Никаква инвестиција, никаква капитална инвестиција, никакво продолжување на близу 50 на проекти кои што во тоа време останаа незавршени. Така да сум прилично сигурен дека граѓаните ќе може да ја почувствуваат разликата, знаат што значи да имаат градоначалник кој работи отворено, транспарентно, кој ја унапредува општината, кој го прави животот полесен, попријатен и поубав тука, каде што свое место наоѓаат и младите, пензионерите, земјоделците, сите категории на граѓани кои живеат во оваа општина, наспроти ова што сега се случува во изминатите 4 години, а тоа е апсолутно ништо. Дополнително, еве имаме поддршка, коалициски партнер, еден независен кандидат од првиот круг на изборите, за што му благодарам за поддршката и мислам дека победата тука во Лозово е на дофат. Благодарам.